Конститутивна седница на Обштинскиот совет за превенција на детското престапништво како алатка која што ќе представува систем на политики, мерки, но и преземање активности со чија помош се спречуваат и надминуваат престапничките ризици кај младите. Со програмата Обштинскиот совет за превенција на детско престапништво на Обштина Битола се стреми кон намалување на престапничките појави и однесување кај децата, односно младите лица и нивната правилна инклузија во секојдневието на Обштината. Програмата за превенција на детското престапништво на Обштина Битола за 2020 година дефинира повеќе приоритетни активности од областта на превенција на детско престапништво, кои имаат за цел да придонесат за унапредување на целокупната добробит на децата во Обштина Битола, град во кој има 17.833 лица под 19 годишна возраст, односно во кој 19,5% од населението се малолетници. За борба против детското престапништво и врсничко наследство, превенцијата е еден од најважните чекори, добри примери и работа на професионалци со млади деца на училишна возраст. Основна цел на програмата за превенција на детското престапништво на територијата на Обштина Битола е превенција на детското престапништво, односно сузбивање на веќе постоечки ситуации, враќање на децата на правилен пат, како и спречување на нови деца да тргнат по пат на престапништвото. Целта на ова програма е спречување на деструктивен облик на однесување кај децата и наше превентивно делување заради зголемениот пораст на деца со вакво поведение, кои докажа дека детското престапништво е обштествен проблем. Обштите цели на оваа програма се проценка на состојбата со малолетничкото престапништво на територијата на Обштината, сенсибилизирање и подигнување на свеста на заедницата за постоечкиот и растечки проблем со малолетничката деликвенција, воспоставување и јакнење на координирана соработка со институциите кои го третираат проблемот со малолетничкото престапништво на национално, регионално и локално ниво. Денеска се избра председавачот и неговиот заменик како и секретар. Советот го сочинува 27 членови од образованието, социјалната заштита, полицијата, обвинителството, судот и адвокатската комора, невладиниот сектор и медиумите.